su sve degradijente dobija vouchere za koristenje za hotelite u Makedonija za da letuvat u našta prekrasna zemlja. Da ga prašim degradijente, da li znat kada će letuvat su ovije prekrasni voucheri. Da dejani ti je voucher, ti kažem pravom, dek da znam ja dek dolam nomor, pojma nemam, ja ne sam bil nomor 55 godini, dek ja da znam dek dolam nomor. Posljen pat beše nomor, tatko mi kamenas tamo u gore da ги pasem ovcite. И шо викаш, има дек да ги найме сите тие хотели, мотели тамо, дек да одам. Шо да отворам? evergreenmakedonia.mk. Ефа, другарче, види, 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 Маврово, Галичица, мали, Охри, Доверам, Преспа, па, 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 па. А има песнички, дока ја, а, песнички си свира. Много вау, много вау, много вау, како ви технаваме, браво, лада ви, лада ви, лада ви, браво. Трајче, една апликацијачка ќе ти пратам сега да ја отвориш evergreenmakedonia.mk. Таму ги има сите апликацијачки, сите овие хотели, мотели, се си има со базенти, со базенти. Леле, какво место сум нашла за тебе, и за мене, и за Мари, и за ваа мојата, бе. Не знам, не знам дали ќе ја земам, а ние тоа ќе ги одеме 100%. Додека ја скролаш, пиеш си пивце, свириш у позирам македонска песна. Многу баба, evergreen песни, се баба наредена, бе. Знаа ми вие луѓето, бе. Знаа си. А вие деца што сме неки известни пајти. Јас сам више таму, бе, трајче. Таму сам више. Само ноктите да ги сечам и терам, готов со спремен со ја. Ајде спреме куферето и не ме нервири. Розе, шо напред со грицкалката, ајде чекам ноктите да ги сечам. Додеме треба. Една грицкалка не може, тарка да најде. Оу, бау.